Обоена во жолто и со непријатен мирис на талок е водата што истекува од пумпите во дворовите во село Чешиново, од кои се снабдуваат жителите. Ја користат за пиење, иако се свесни дека тоа го прават на сопствен ризик, да го загрозат своето и здравјето на најмладите во семејствата. Сомневањата за исправноста на водата што ја пијат им се уште поголеми по поплавите од пред половина година. Во почетокот непријатната миризба на водата не ја чувствувале, но токму во најсушните летни месеци таа сѐ повеќе доаѓала до израз. Затоа чешиновци, малку на сопствена сметка, се шегуваат дека пливаат на вода, а вода немаат. Па и немаме вода за пиење. Ја имам вода на 15 метра водена, мирише. А што е, кој ти ја знае? Абе, добро е, мокри на уста. Што да правиме? Ако стое повише у шишето, оздоле ожатее. А некој бунар па оцрнее оздоле, како талок. И мирише. Ние немаме водовод тука, немаме излаз, ништо. Секој си има по куќите извадено пумпи и од таа се пие. Колку е чиста, не е испитано до сега никако, кој ќе испита. Кај некој не е чиста, кај некој е чиста. Сега тука шарено. И однапред така било. Има некои такви од што беа поплавите, има малку некои тие така. Луѓето малку исплашени се. Пред нешто повеќе од една година, градоначалниците на Кочани и Чешиново Облешево потпишаа договор за поврзување на селските водоводи во соседната општина на градскиот водовод. Со тоа, за околу 3000 жители од населените места Облешево, Чешиново, Чифлик и Уларци треба да се обезбедат по 10 литри вода во секунда. Чешиновци, токму во практичното спроведување на договорот, го гледаат решението за проблемот со лошиот квалитет на водата за пиење во нивното село. Секако, друкче е тоа малку. Ќе биде малку заштитено, малку тие, како ги вика, хлорисано, ова, она. Водовод имаме, современ водовод, а вода немаме. И сега чекаме од Кочани. Кога ќе дојде од Кочани вода, ние да пиеме чиста, убава вода. Во комуналното претпријатие Водовод рекоа дека тие технички се подготвени за поврзување на градскиот водовод кон селата од општина Чешиново Облешево. За таа цел била направена реконструкција на инсталацијата кај Долни Подлог, од каде е планирано поврзувањето, а поставен е и мерен вентил за испорачување на договорените количини. Се чека на локалната самоуправа на Чешиново Облешево да обезбеди пари за реализација на проектот, за кој при потпишувањето на договорот беше речено дека е добиен официјален документ со кој се планира да се поднесе барање за средства од Светска банка или слични фондови.